Нека за Нова година. О, можеме, идеме, запалиме за здравје и така. Голем број верници денеска го одбележаа празникот Свети Гаврил Лесноски во Штип. Редици граѓани запалија свеќа на светителот и се помолија за здравје и среќа. Душевен мир и кроткост понесоа тие накај дома, посочувајќи дека денот ќе го прослават со посна трпеза, бидејќи се паѓа во ден среда. Овој светител родом од Кривопаланечко Осиче, заедно со преподобните Јоварилски, Јоаким Осоговски и Прохор Пчински, се основоположници на јужнословенското и македонското еремитско монаштво. Па одамна го Свети Гаврил, а вчера беше Свети Сава. Да, на Лесно. Здравје, среќа и убав живот. Здравје, само здравје и мир. Ама најдобро е прво здравјето на фамилии, на деца, да? Тоа, што да ви кажам друго, празникот на сите православни нека е. Е така. Да, одат си. Дал Господ внучиња, дал деца, син, ќерка и така. Запалите ли си свеќички, еве, празници? Па, одеме ти викам, одеме. Они почесто ние ради што сме многу обврзани околу децата, школата, вамо, намо. Кога можеме, идеме, запалиме за здравје и така. Инаку овој празник менува ден, но никогаш датум и секогаш се прославува на 28 јануари. Светиот Гаврил Лесноски подвизувал и аскетувал во околината на Злетовската планина. Во житијата се среќаваат податоци дека во 10-тиот век на Лесновската гора кај Кратово се замонашил и изградил црква во чест на светиот архангел Михаил и оттаму заминал во околината на подвизување. Неговиот светителски култ се ширел и се развивал преку религиозно-духовната книжевна, музичка, ликовна и народна традиција.